Пред речиси една година локалните власти во Тетово најавија воведување на јавен градски превоз. Реализација се уште нема. Тогаш информираа дека предпријатието е веќе во фаза на формирање и се одлучувало за начинот на кој ќе се сообраќа. Докаде е целата постапка и зошто се уште нема јавен превоз, од општината денеска не беа достапни за информации. Градот последниве години забрзано се прошири, се зголеми и бројот на населението. Превозот е потребен и за илјадниците студенти од двата универзитети. На Тетовци засега единствената алтернатива им е такси превозот или пак пешачењето. Со јавниот превоз велат, освен што ќе заштедат пари, би се растоварили со обраќајниот хаос. Дел од граѓаните сметаат, од и градските улици се претесни за автобуси. Тетово нема во голем град, и треба да има превоз. Ќе се намали ли така со обраќајот, малку загадувањето? Тоа би требало да се намали. Ти пазар имаш, ке купиш нешто, треба со кола да носиш, нема ге се паки. Седе со автобус, ќе ги замени. Кај ќе видат и автобуси проја коле? Тето е најјак град у Македонија и у свето, да кажем, со коле. Кај ќе лет, ќе летамо, идем по пут, по среде пут, не може да поедем тротоарите. Прво треба да се направи тротоари, улице, тоа, тоа, па да се вози тие работи. Јас сум живеел во Београд пар години. Други систем е, Скопје, Београд, други систем. Овде какав? Овде сме на нула. Тетово има голем сообраќај. Свака куќа по две три аута има. Што мислите со јавниот превоз ако има нема толку да се користат автомобили? Нема. И ваздухот би бил подобар, почист. Све би било поубаво. Помалу гужба би имало, помалу сообраќај со се вика. И поевтино, поевтино. Воведувањето на јавен превоз беше посочено и како една од мерките на еколошките здруженија за намалување на аерозагадувањето во Тетово, во кое голем удел има густиот сообраќај. Тетово е еден од најголемите градови во Македонија кој нема јавен превоз. И тоа веќе многу пати сме го кажале. Веќе три години чекаме од општината да обезбеди 8 автобуси кои не е во состојба да ги обезбеди. Значи, затоа рековме на крајот дека во крајот на овој мандат општината се забележува, значи, со еден голем неуспех во врска со кога се работи за одбрана на животната средина и борбата против загадувањето. Според проценките, дневно низ Тетово циркулираат и до 50.000 возила, бројка која се предпоставува дека значително би се намалила со воведувањето на редовните автобуски линии во градот.